почитувани гости, почитувани колеги, почитувани медиуми, дами и господа, како ректор на Университетот Гоце Делчев ве поздравувам од моје лично име, од име на вработените и студентите на нашиот университет. Ми представува чест што сте дел од свечената академија по повод 17 години Университет Гоце Делчев Штип. Југоисточниот дел на Македонија веќе 17 години е центар на современо високо образование во кој се вкрстуваат висококвалитетна и применета едукација, сериозни научни потфати и современи пристапи. Вложуваме труд, пожртвуваност, верба, но имаме и верба дека со уборност и одговорна работа поставената цел за успешен и современ универзитет ќе биде достижна. Им должиме благодарност на сите предходни раководства, на професорскиот, административниот и техничкиот кадар за нивната работа и желба угода да стане пример за сериозна и посветена високообразовна институција. Особено сме горди на сите поранешни и сегашни студенти кои својот академски пат го започнали и го завршили на нашиот универзитет. Дел од нив денес се наши колеги, а дел пак на достоинствен начин ја пренесуваат приказната на угода преку нивните успеси како дома, така и во странство. Инвестирањето во развој на универзитетот е долгогодишна пракса. Денес сме солидно позиционирани и бележиме напредок на листите кои го детектираат вложувањето во научно-истражувачките активности на професорите и студентите. Примерливоста на добиените резултати, како и нивната компаративност со светските достигнувања, ни дава за право да кажеме дека стануваме дел од научниот свет во кој видливоста е исклучително важна. Со цел да се мотивираат наставниот кадар и студентите, како и потикнување на жел... да ги потикнеме желбата за поголеми достигнувања, универзитетот преку признанија и награди за постигнување покажува дека ја цени нивната активност. Универзитетот Гоце Делчев се стреми да биде достоен партнер на професорите и студентите и да им овозможи широка основа за напредок и развој. Одлуката за индивидуална финансиска поддршка на професорите, наградувањето на најдобрите студенти, стипендиите кои ги обезбедуваме, финансиските олеснувања, како и развојот на научно-истражувачката инфраструктура, значат поддршка за индивидуалниот ангажман во служба на колективно добро. Со тоа сакаме да потенцираме дека со вложување во науката и во најдобрите млади таленти ќе имаме подобар квалитет и сигурна иднина. Со гордост можеме да зборуваме за поставеността на нашиот универзитет на државно, но и на регионално ниво. Имено, Универзитетот Гоце Делчев Штип стана полноправна членка на повеќе меѓународни асоциации на регионално ниво, чија главна цел е зајакнување на соработката и интеграција помеѓу универзитетите и истражувачките центри, како и промоција на европските политики во науката и високото образование, размена на добрите пракси и соработка на заеднички проекти помеѓу универзитетите во регионот на Југоисточна Европа. Нашиот примарен фокус е креирање на прифатливи и солидни услови за студирање и научно-истражувачка работа. Истовремено, се трудиме да отвориме канали за комуникација со голем број странски универзитети на кои студентите би можеле да поминат дел од своето образование во рамки на најразлични програми за размена. Преку широко разгранета мрежа од над 400 соработки со универзитети во Европа и светот, универзитетот станува платформа за студентите кон светот на знаењето и науката. Нашите заложби се насочени и кон акредитирање на модерни студиски програми со цел да се следи текот на современото време, како и барањата и потребите на младите и обштеството во 21. век. Значена цел за универзитетот е и зајакнување на капацитетите и можностите на реалниот сектор, тоа преку директна соработка на развојни проекти и создавање квалитетен кадар кој би излегол на пазарот на труд. Соработката со реалниот сектор за нас е од исклучителна важност, бидејќи преку обезбедување на дополнителни ресурси, стипендии, пракса и вработување на нашите студенти, ние покажуваме грижа и за иднината на државата и нејзината економска и социјална стабилност. Нашите студенти се нашата најсилна мотивација.
Во името на меѓусебната мотивираност и желба знаењето да го ставиме на пиедестал, нашите дипломирани студенти со највисок просек во текот на 2023 година ќе бидат наградени со плакета и вредностни ваучери. Посакуваме нивните успешни приказни да бидат силна мотивација за останатите студенти и потик да не престануваат да веруваат дека може да бидат достојното лице на светот. Свесни сме и дека одливот на младите е еден од најсериозните предизвици пред кои е исправена нашата држава. Наша одговорност е да направиме се за младите да сакаат да ја градат својата иднина тука, да вложуваат во себе и во своето знаење. Токму затоа УГД започна програма во која редовно ќе ги посетуваме младите средношколци со цел развој на нивните знаење и вештини преку обуки, работилници и други формати кои тие ги преферираат. Ваквиот потфат е еден наш мал придонес кон обидот со тек на време младите и умни луѓе да ги задржиме тука, да им дадеме шанса да го развијат и вложат својот потенцијал во иднината на својата земја. Искрено се надевам дека ќе успееме. Живееме во време кога светот забрзано ита кон целосна дигитализација. Тоа е процес кој олеснува комуникацијата, но и процес во кој расположливите ресурси на една земја стануваат достапни во секој дел од светот, со што драстично се зголемува конкурентноста во сите сфери на човековото делување. Несомнено, нашиот универзитет е еден од универзитетите со сериозна мрежа на дигитални услуги кои што го подобруваат и во целост олеснуваат трансферот на знаење и процесот на соработка на сите чинители. Со нескриено чувство на гордост можам да кажам дека токму поради тоа и голем број домашни, но и странски студенти го препознаваат УГД како универзитет на кој сакаат да поминат дел од својата наобразба. Фактот дека Универзитетот Гоце Делчев денес е посакувана образовна и научно-истражувачка дестинација на национално, но слободно можеме да кажеме и на регионално ниво, не обврзува да продолжиме да работиме на зацврствување на нашите добри страни и секако на подобрување и надградување на она што треба да се подобри. Да се обидеме да бидеме пример кој треба да се следи и заедно и со успех следната година да го прославиме полнолетството на нашиот универзитет Гоце Делчев. Ви благодарам.